Нема веќе превоз на мигранти со такси возила. Само возовите ќе ги носат до српската граница. Поради намалениот број на мигранти и бегалци, возовите можеле да постигнат со транспортот на мигрантите па сек на бизнисот за таксистите. Поради тоа такси превозниците се револтирани и закажаа мирен протест пред мостот на Сува река за понеделник. Ова не е прв пат таксистите да се бунтуваат за превозот. Пред десетина дена нивните реакции беа упатени и кон нелојалната конкуренција, како што ја нарекуваат такси компаниите кои доаѓале од соседните градови. Значи, соочуваме со страни коли кои непотребно доаѓа тук. Кога има мобилна ситуација да се товарат, има потреба од многу коли, тога е мобилна, значи ги викате од страна, било дека не е да се тоа заврши таа работа. Меѓутоа, многу често пати они остануваат тука и ние не може да товариме, стоиме по цел ден, они од страна идат и товарат. Мислам дека не се апсолутно во право. Дека демек, ние сме возили по 300 или што ја знам там повеќе евра, тоа е се народно кажено лажи со пашки. Тоа не е така, значи 100 евра се вози и тоа е најголемата цена и сега и воз кога ја качи по 25 евра од човек, толку и ние возиме. Значи, и ние чекавме години да некоја малку повеќе парички да печалиме од оваа работа, да кажем, кога веќе имаме шанси. Мислам дека тоа не е исправно, скопјани или било од кај дошле тука, не ни дават ние да товариме. Они се секој пат на прво место. Последните недели значително е намален бројот на мигранти кои пристигаат во прифатниот камп во Гевгелија. Дневниот влез е ограничен на максимум 2000 луѓе, што е неколкукратно помалку од периодот пред околу еден месец, кога на ден влегуваа и до 6000 бегалци и мигранти.